Во тек се уписите во ученичкиот дом Лазар Лазаревски. Учениците кои доаѓаат од околните општини веќе ги поднесуваат документите во велешкиот интернат. Годинава, велат од институцијата, интересот е уште поголем од лани. Во домот, најверојатно и следната учебна година, капацитетот ќе биде целосно исполнет. Како што беше и минатата учебна година, така и оваа учебна година, интересот за прием на учениците во ученичките домови е навистина голем. Оваа година интересот е дополнително уште повеќе зголемен, се бара легло повеќе. Уписите за прием на учениците во јавните ученички домови започна од петокот, од 26 јуни, и траат заклучно до 1 јули за оние ученици кои што престојувале од минатата учебна година, односно до 6 јули за учениците кои што прв пат се запишуваат во ученичките домови. Исто така, учениците кои што се упатени на поправен испит, комплетната документација треба да ја достават до ученичкиот дом каде што конкурираат најдоцна до 30.8. Ученичкиот дом Лазар Лазаревски располага со вкупно 221 легло. Рангирањето се врши врз основа на пропишаните правила за упис. Постигнатиот успех и поведението на учениците се само дел од критериумите кои се земаат во предвид. За прием на учениците во јавните ученички домови може да конкурираат ученици кои што се запишани како редовни ученици во средното образование, да бидат државјани на Република Македонија, да се школуваат на наставен план и програма кои што не се застапени во нивната општина, да оддалеченоста да е најмалку 25 километри и да има организирано јавен превоз, односно ако е најмалку 10 километри, не треба да има организирано јавен превоз. Инаку, за да може да конкурираат, учениците треба, мислам, се гледаат неколку критериуми, се врши бодирање, се зема во предвид постигнатиот успех на учениците од претходните учебни години, поведението на учениците, материјалната состојба на нивното семејство и секако оддалеченоста од местото на живеење. Документите на секој од пријавените ученици се анализира во Министерството за образование и наука. Престојот на учениците во ученичките домови е бесплатен и паѓа на товар на ресорното министерство. Ученичкиот дом во Велес е трет по големина во земјава од вкупно 18.